Карванът на националния блок Македония бойкотира марионета за председател Денска беше во Прилеп. Тука, на непосредни средби со прилепчани, очи во очи, го образложихме нашиот концепт за неизлегување на председателските избори и бойкот. Со тоа што, доколку успее, бойкотот се отвара патот за избор на вистински македонски кандидат за председател. Обше впечатоко во Прилеп дека прилепчани не сакаат марионета како кандидат за председател, туку бараат вистински македонски кандидат. Тоа што не охрабрува во оваа наша кампања е дека, значи, покрај Прилеп и во цела Македонија гледаме една голема масовност кај народот да ги бойкотира президентските избори што следуваат, со што го отвараме патот за вистински македонски кандидат, бидејќи според уставот на Република Македонија, доколку го направиме неуспешен и направиме неуспешни овие президентски избори, тогаш ќе следат нови избори, ќе се повторат изборите, овие кандидати сега што ги гледате нема да бидат кандидати, а исто така ние како национален блок Македонија бойкотира, ќе предложиме вистински македонски кандидат за председател. Меѓутоа, да се случи тоа, сега предпоставува една предходна ситуација, народот да ја прифати нашата порака, да не излегува новија председателски избори, да ги направиме неуспешни и за 40 дена ќе имаме нови избори со кои што отвараме патот за вистински македонски кандидат за председател. За нас во Единствена Македонија и националниот блок е незамисливо да видиме во Прилеп, а да не ја посетиме могилата на непобедените тука во паркот на револуцијата. Дотолку повеќе што да потсетам, Единствена Македонија, Централниот комитет во декември месец 2019 година донесе декларација за прогласување на Единствена Македонија за наследник на историското ВМРО Илинден и Јаснум. Тука на ово место почиваат храбрите прилепски партизани од Народно-ослободителната борба, поточно 462, кои што го положија животот во Втората светска војна со фашистичкиот окупатор за слободна и независна Македонија. Затоа дојдовме тука денеска да им дадеме почит, да се подсетиме на нивното храбро дело и истовремено да се заветиме дека ќе го продолжиме нивниот идеал за слободна и независна Македонија. Затоа ние, како Единствена Македонија, го почитуваме тој континуитет на Македонија, на современната македонска историја од Илинден и Јаснум, бидејќи сите тие наши храбри илинденци и учесниците во Народно-ослободителната борба се бореле за тоа што денеска ние го живееме во Македонија и голема е нашата обврска да се сочуваме државата која што е нападната од внатрешен и надворешен непријател кој што е во еден поход да избрише се што е македонско. Тука, значи, се заветуваме од името на Единствена Македонија, од името на националниот блок Македонија бойкотира дека никогаш нема да го предадеме идеалот на храбрите прилепски партизани кои што го положија животот во Втората светска војна, во Народно-ослободителната борба за слободна и независна Македонија. Нека е вечен споменот новија храбри партизани.